Dragi gledači, dobro večer. Еве, со вашиот ексклузивен репортер при крајот на годината и уште една успешна анкета, сакаме да разговараме со успешни бизнисмени кои што имале успешни предпријатија во минатата година и да ги прашаме како тие победале со очекувањата од минатата и што се очекуваат за следната година. Меѓутоа, знаете како пред новогодишна еуфорија, многу пребиери, многу промоции, многу прослави и сега јас ексклузивно за нашата телевизија ќе овозможиме да земеме изјава од ова, ајде, идеме, ајде. Добро, види, оваа песна е као напишана за мене, да ти кажам. За мимо изјава ме е ти. Добар ден, се извинувам што ние сме од телевизија што се договаравме за, за изјава, ако може. А, телевизија, седим, седим. Па де, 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 чека, а то... Седим, како че... Седи, прво напише, ешто за изјава највесна. Седим, да, да, седим тука малку. Седим, де, де, отиде, чека, ти, седим, седим. Абе, седим, ако напише, ешто за изјава, да завршиме работа. Да не ти смет тие микрофонот, можеш на малава да го дај за 5 на 2. Ја, ој би треба за работа, ке го стави. А, за го за што? Јас сакам да прашаме да изјава за себе, бе, ама да не... Слушай, ти кажам сега, ти седи пијат, ќе му се јавам на Велија. Ја ти кажам, ќе му се јавам на Велија, знаеш што ќе му кажам? Не сме дие од Велија, не сме дие од... Оно, од Кирзиго е од социалистичка ветина. Де сме од телевизија, оваа другата што е кај... Оле е добар дечко, добар. Оле од дваво кај Борис ме, кај Борис ме. Што е вено? Да, бе, да. Де сме за изјава од дваво сме ни од националната... Кај девојчица, не. А ја ги мешам, но ти си со политика се бават, ги мешам. Се независни, кој ме врска. То сакам да ти кажам. Ај, живе, живе, напиша бе, напиша. Слуша, ова што хотели ме да ти кажам, коктели за Нова година, се секој ден по 500. Папти е Нова година, па ти, а само на работа од Сабајле, нешто ни бајат од Сабајле на работа, по цел ден сме на работа, знаеш како не пред... Залепи е да на мала, залепи. Залепаме се, како ти залепаме, виш што го пеја. Абе, ја ти залепаме, да бе, ја ти залепаме. Не помеш што се кир, не се лутава на пасија. Какво изјава, бе? Греме како свинја се. А и си си излегал, башка? Уште си си излегал. Ми се нема врска, от ке те фати бе ние тоа своја любов. Написа, веќе. Полеја, веќе. Видите, планови у нашите овако не станавате го. Кво се изјави? Вака, папу. Што е, ја да редеам куќа, а виста, што си чува? Да не треба... Седи, седи. Дево, за што? Зашто? Се, ну, добро бе, мала. Може ти после, не треба да повраќате вечера, ако не, ја не ќе повраќа. Сакаш ли ова да направиме овака, на екс, као што? Бопни, окей, бе. Шо те готи, бе? Шо не оду? Опа! Ето ви, тајте, ај, ај, ај. Да, бе, бапни, бе, на екс, бе. И вашата работа, и нашата тешка. Ја, че ми си? Да си кръсна да оде, знаш што не си представи. Да, бе, биде, господ. Море, ало, врскат ти е тоа, бе. Ајде. Сиди. Добра ракија, знаеш нега директна. Отиша ракија, ти кажа, седи као пилен леко, бе, пилен. Добра. Има на таа маса ке шима генерален директор, таму има и добра ракија, тоа ти биде јацо. Ова е закон. И тај е, јас сум човек од зона, ти давам изјавај. Стива ракија да ви. Како? Слушай се. Кој за изјава? Ако треба јаке да ми изјаве, па ја за 200 евра плата што делија тале 3 месеца иде вака и сите слават само ја на работа. Браво. Е, јаке да ми ја снима. Браво. Чек, тишина се иде, тишина. Дај ми изјаве. Тоа, тешка, ако што рековме на почетокот, сега ќе почнеме за 200 евра плата што делија тале ја и изјава ли да давам и да снимам.
Pa kaj go je ova, be, novi dar, sva 200 evra plata, be, vadi ova, da ti kažem, direktore, što su dopisnik na tebe, vidica, pa on inače, biti plata ova. Aj, nema šta, živeli, nosio, pile vleko, evo šta. Kapetajc!